Денес е важен ден за иднината на Македонија. Стоиме пред еден настан со историски пропорции што ќе влијае на нашата земја во годините што доаѓаат. Ова е денот кога пред нас, со целата политичка одговорност, застанува коалицијата Заедно за Европска Македонија. Ние сме движење од групи граѓани, заедници, граѓански организации, друштва, синдикати, политички партии, стопански комори, кои на претстојниот референдум на 30 септември сме согласни заеднички и одделно да ги повикаме граѓаните да излезат и да гласаат за подобра иднина, за Европска Македонија. Заедно сме здружени околу стотина субјекти во движење, во коалиција Заедно за Европска Македонија. И очекуваме таа бројка да расте. Од овој момент одбројуваме до денот кога нашиот народ ќе излезе за Европска Македонија. Само еден настан во поновата историја може да се спореди со предизвикот со кој се соочуваме. Тоа е настанот од пред 27 години. Тоа е денот кога сите гласавме за независна Република Македонија. Да, драги мои граѓани, постои една директна линија која што ги поврзува 8 септември 1991 година и 30 септември 2018 година. Тоа се два големи настани, големи чекори, што ги превземаме како одговорни граѓани со кои ја обезбедуваме иднината на нашата земја, како суверена и горда држава, со свој признаен и потврден македонски јазик и со химна и знаме, кои ќе бидат дел од големото европско семејство, од Европската Унија и од моќниот сојуз на НАТО. Токму така, гласањето на 30 септември на многу начини е уште еден референдум за зацврстување и потврдување на нашата независност. Заедно ќе ги обезбедиме нашите граници, ќе го афирмираме нашето културно наследство и нашата посебност и ќе добиеме сигурна перспектива за иднината како членка на НАТО и Европската Унија. Она во што сум убеден и што посебно импресионира е тоа што, како и во 1991 година, овој нов референдум за иднината на Македонија ќе се оствари со консензус, како што се случи и со референдумот за независноста. Граѓаните, сите граѓани, ќе бидат заедно за Европска Македонија. Време е Република Македонија да тргне уште побрзо по вистинскиот пат. Пат кој е над дневните расправи на политиката и жестоките полемики во нашето општество. Општествената дебата е важна, но оваа дебата треба да се издигне над нивото на предизвикот и на нивото на одговорноста на одлуката што е пред нас. Исправени сме пред прашање кое е поголемо и поважно од сите политички партии. Иднината на нашите деца е поважна од сите политички партии заедно. Знам дека на сите ни станува јасно дека треба да ја прифатиме, да ја зграпчиме оваа долго очекувана шанса за промена. Оваа историска шанса за иднината ни помага да се обединиме и заедно да тргнеме на последната етапа од нашиот марш кон Европа и кон НАТО. За таа цел изградивме силна коалиција што ја прифаќа оваа промена и оваа нова надеж. Оваа коалиција е отворена и понатаму за сите кои сакаат да ни се придружат. Да бидеме сите заедно во коалицијата која верува дека иднината на Македонија е европска и дека НАТО е наш природен сојузник. Нема политички, етнички или демографски разлики во врска со нашата иднина. И ги повикувам сите да се приклучат на тој пат. И кога велам сите, мислам на сите. Јас сум убеден дека и ВМРО-ДПМНЕ, која долго време е поборник за нашата интеграција во Европската Унија и НАТО, има силни причини да се приклучи. Знам дека и ВМРО-ДПМНЕ се за европска Македонија, како што знам дека не се согласуваат со постигнатиот договор со Грција. Критикувајте не за договорот со Грција, но немојте да ја пропуштите оваа шанса. Нашата земја да стане членка на НАТО и Европската Унија. Оваа шанса е неповторлива. Ние можеме да имаме политички разлики и да продолжиме со нашите секојдневни политички битки. Јас одсекогаш сум ја поздравувал и одобрувал конструктивната критика. Но, за иднината на Македонија сите треба да бидеме едногласни. Ги повикувам и господинот Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ да се приклучат и да покажат дека Европа и НАТО се над дневната политика. Иднината на Македонија е над таквата политика. Почитувани граѓани, денеска започнуваме кампања со која ќе ги информираме граѓаните за придобивките од интеграциите во Европската Унија и НАТО и со која ќе објасниме дека македонско-грчкиот договор е договор за македонската иднина. Заедно можеме да ги донесеме овие придобивки до секое семејство во Македонија.